Последниот ден од месец февруари во ова 2015 година, ова е термин за вестите на КТВ телевизија. Советот на општина Неготино синоќ ја одржа редовната 22 седница. Извештајот е на колешката Маја Алексовска. Речи се и без никаква расправа по ниедна точка од дневниот ред, Советот на општина Неготино синоќ ја одржа својата 22 редовна седница, на која беа усвоени сите предвидени 13 точки. Советниците во Советот со 14 гласа за изгласаа 12 точки од дневниот ред, додека пак само по точката 5, предлог одлука за прифаќање на иницијатива за отпочнување на постапка за изработка на локална урбанистичка планска документација за две картастарски парцели во Црвени брегови 1 во општина Неготино, Советничката група на Социјалдемократскиот сојуз гласаше воздржано. Пред да се изгласа точката за избор на членови на Советот на млади на општина Неготино, советничката Васка Мојсовска од Комисијата за мандатно-имунитетни прашања даде објаснување за значењето на Советот на млади како и членовите кои го сочинуваат. Советот на млади на општина Неготино ќе биде советодавно тело на општината, чија примарна цел ќе биде активно вклучување на младите во јавниот живот на општината. Советот на млади ќе ги врши следниве работи. Ќе расправа на седници на Совет на млади за прашања значајни за нивната работа. Ќе расправа за прашања за кои се расправа на Советот на општината, а се од интерес за работата на младите. Ќе предлага на Советот на општината одлуки, програми и други акти од значење за младите од општината. Ќе предлага на Советот на општината да расправа за прашања кои се од значење за напредок на младите и за решавање на нивните проблеми. Ќе организира работилници, предавања, трибини, кампањи, манифестации и други активности во врска со младински прашања и други работи од интерес на младите. Комисијата за мандатни прашања, избори и именување при Совет на општина Неготино ги разгледа кандидатите за членови на Совет на млади и едногласно одлучи да му даде предлог на Советот на општина Неготино за членови на Совет на млади да ги именува следниве кандидати: Ивона Атанасова, Никола Богески, Томислав Насков, Стефан Андонов, Митко Јаначков, Дејан Пановски, Ѓорѓе Јованов, Тоде Мицков, Јордан Лазов. Во име на членовите на Советничката група на Социјалдемократскиот сојуз, советникот Диме Витанов го поздрави изборот на членовите на Советот на млади на општина Неготино. Сакам од името на Социјалдемократскиот сојуз, на Советничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од Неготино да го поздравам изборот на членовите на Советот на млади. Исто така да ги изразам моите искрени намери и заложби дека конечно овој Совет на млади ќе почне да функционира во Неготино и дека сите млади ќе си ги добијат придобивките и бенефитите кои што може да ги остварат преку оваа институција. Сметам дека како една водечка насока на овој состав на Совет на млади може да му биде веќе изготвениот документ кој што е стратегија за локалната младинска стратегија, кој што е важечки документ во општина Неготино, меѓутоа до ден денес не е почната нејзината реализација. Искрено се надевам дека општина Неготино и младите од општина Неготино од овој состав на Советот ќе можат да ги остварат своите права и да искористат бенефити. И само накратко, спротивно од колешката, значи се согласувам дека младите се иднината, меѓутоа и младите се и сегашноста и можат да покажат дека можат да менуваат сфери во општествениот живот. Советот на Неготино синоќ на својата седница донесе одлука за ослободување од плаќање на комунална такса за користење и одржување на јавното осветлување на имателите на електрични броила во местноста Коработ, катастарска општина Криволак. По доставеното барање од страна на група за миодеци од село Криволак до општина Неготино, Советот на синоќешната редовна седница донесе одлука за нивно ослободување од плаќање на комунална такса за користење и одржување на јавно осветлување на електричните броила во местноста Коработ, Криволак. Како што велат барателите, во местноста Викана Коработ постои трафостаница на која се приклучени преку сопствен струјомер, каде во текот на вегетативниот период на струја приклучуваат помпи за вода за наводнување на површините. Од
секогаш и преку цела година во сметките за потрошената електрична струја, покрај потрошените киловати им се пресметувала и комунална такса за улично осветлување, бидејќи локацијата на земјоделските површини се наоѓала надвор од селото на околу 1,5 километар, каде нема улични сијалици, а им се фактурирала такса за улично осветлување и тоа по 280 денари. Тие побараа од истата да бидат ослободени. Токму по оваа одлука Советот синоќа расправаше и едногласно ја донесе, така што се ослободуваат од плаќање на оваа комунална такса со образложение дека во местноста нема можност за инсталација на улично осветлување. На имателот на броилото за мерење на електрична енергија ќе му биде издадена потврда од општина Неготино, доколку претходно достави барање до општината со приложена фактура доставена од Ева Накец Кавадарци за броилото монтирано на својот објект, доказ за редовно плаќање на потрошената електрична енергија за последните 6 месеци, како имотен лист, како доказ за собственост на објектот. Оваа одлука ќе ја спроведе Ева Накец Кавадарци со доставување на потврда од страна на општината за физички лица како баратели, сопственици на броила за мерење на електрична енергија во местноста Коработ, катастарска област Криволак, како во населено место во општина Неготино. Ева Накец Кавадарци со доставувањето на потврда од страна на општина Неготино е должна да води евиденција на корисниците на електричните броила од оваа местност. Поради рушење на потпорни ѕидови од обилните дождови и потребата од изградба на нови, на последната седница на Кавадаречкиот совет беа усвоени измените на програмата за уредување на градежно земјиште за 2015. Штетите од поројните дождови ја наметнаа потребата од измени на програмата за уредување на градежно земјиште на просторот на општина Кавадарци за 2015 година. Измените беа усвоени на последната седница на Советот, а се однесуваат на изградба на нови потпорни ѕидови кои беа оштетени од поплавите. За да се санираат состојбите на одредени реони и неопходноста од градежни инвестиции, се зголемија одредени финансиски позиции во програмата. Во делот извори на финансирање на програмата, износот од 39.560.000 денари е зголемен на 42.260.000 денари. Исто така се менува и вкупната вредност на приходите од 128.336.000 на 141.036.000 денари. Измени има и во делот на програмата која се однесува на местната заедница Ваташа. Таму е додадена изградба на потпорен ѕид на улицата Перо Видев, инвестиција со вредност од 1,5 милион денари. Поради оваа инвестиција е зголемена и вкупната вредност за комунална изградба во Ваташа од 2,1 милион денари на 3,6. Измени се направени и во изградбата на јавни објекти. Вметнато е партерно уредување на модуларен паркинг на улицата 1 мај со вредност од 700.000 денари и санација на винска куќа со вредност од 500.000 денари. Со овие градежни активности е зголемена и вкупната вредност за изградба на јавни објекти за 1,2 милиони денари. Исто така изменете и вкупниот рекапитулар за комунална изградба за 2015 година. Сумата за изградба и реконструкција на улици е зголемена за 1,5 милион денари, а сумата на објектите од општи интерес е зголемена за 1,2 милиони денари. Локалната самоуправа Велес издава деловен простор во зградата на синдикатот. Почетната цена за месечна закупнина изнесува 190 денари по метар квадратен. Се нудат канцеларии со различна големина од 9 до 48 квадратни метри. Општина Велес го издава под наем синдикатот, нуди вкупно 29 канцеларии од објектот. Сите имаат различна големина. Најмалата што се издава е со 9 метри квадратни, додека најголемата има површина од 48. Се издаваат канцеларии на сите три ката. Токму денес се објави, значи првиот оглас, првата објава во дневните весници, ќе има и на интернет страницата на општина Велес, дека ние почнуваме веќе со токму ова што го велевме, дека сите процедури не се завршени, во меѓувреме се доцртуваат уште 2-3 простории кои што ќе бидат реновирани во текот на наредниве 2 месеца и тие ќе бидат ставени на издавање. Според огласот, месечната закупнина за просторот во синдикатот изнесува 190 денари за метар квадратен. Така, за канцеларија од 9 квадратни метри, закупецот треба месечно да плати 1710 денари. Издавањето на канцелариите во синдикатот ќе се прави по електронски пат. Огласот за пријавување е отворен до 9 март, а јавното надавање ќе се одржи 4 дена подоцна.
Инаку локалната самоуправа, зградата на синдикатот ја доби минатата година. За сопственоста се водеше и судски спор. Одлуката за издавање под закуп на деловните простории ја донесе Општинскиот совет. На една од претходните седници се усвои одлуката со која се овозможи издавање на просториите во синдикатот под закуп. Привилегијата бањско климатско лекување и вакцинација со финансиска подкрепа од Сдруженијето на пензионери од сега ќе ја користат само кавадаречките пензионери со пензија до 20.000 денари. Пензионерите чии пензиски примања се повисоки од 20.000 денари од сега ќе немаат право да користат финансиска подкрепа од Сдруженијето на пензионери кавадарци. Бањско климатско лекување и вакцинација против сезонскиот грип ќе си подмируваат сами. Праксата покажала дека досега многу пензионери од кавадарци со пензии повисоки од 20.000 денари ги користеле бенефициите од Сдруженијето, но и бањите или хотелите со повисока класа и повисоки цени што всушност се нивниот избор. За да има правдина во работењето, а во бањско климатското лекување да можат да уживаат и пензионерите со помали примања, извршниот одбор на Сдруженијето на последната седница што се одржа вчера одлучи право да се искористи финансиската помош од 30% за бањско климатско лекување и 50% за вакцинација да имаат само пензионерите чии пензии се до 20.000 денари. На ваквата одлука поддршка и дадоа сите членови на извршниот одбор. Нивните образложенија беа дека во ова право да уживаат имаат сите пензионери. Не толку често поради ниските пензии дел од пензионерите не се одлучуваат да искористат бања или вакцина, но со оваа одлука очекуваме дека желбата за бањско лекување кај пензионерите со ниски пензии ќе биде поголема. Нив со 30% финансиско учество ќе ги помага Сдруженијето на пензионери, а истите во сезона на вакцинација ќе искористат дури 50% финансиска помош од Сдруженијето, без разлика која е цената на вакцината, конкретни беа членовите на извршен. Според нив со ваквата одлука на некој начин се стимулираат пензионерите со пониски примања, можноста да се искористи бањско климатско лекување и понатаму останува на еднаш годишно, а право да аплицира од сега ќе има секој пензионер, меѓутоа со пензија до 20.000 денари. Денеска Општинското основно училиште Тоде Хаџитефов Кавадарци беше домаќин на Општинскиот надпревар по математика. Се надпреваруваа вкупно 126 ученици од 4 до 9 оделение. Тие претходно како најдобри беа избрани на училишните надпревари по математика. Општинското основно училиште Тоде Хаџитефов Кавадарци денеска беше домаќин на Општинскиот надпревар по математика. Преку тестови се испитуваше математичкото знаење на вкупно 126 ученици надпреварувачи на возраст од 4 до 9 оделение. Со своји представници учествуваа сите основни училишта од Кавадарци и Општинското основно училиште Димката Ангелов Капер од Ваташа. За редоследот на математичкото надпреварување и досегашните постигнувања на учениците во областа на математиката, накратко говори акредитираниот наставник за одржување надпревари по математика за основните училишта во Кавадарци Даниела Колева. Денес во основното општинско училиште Тоде Хаџитефов Кавадарци се одржува општинскиот надпревар по математика, на кој што учествуваат ученици од 4 до 9 оделение од сите основни училишта во градот и од село Ваташа. Надпреварот е започнат и се одвива во најдобар ред. Оваа година имаме вкупно 126 ученици, кои што понатаму, кога ќе бидат тие што ќе бидат наградени, продолжуваат на регионалните надпревари. Инаку надпреварите во математика се одвиваат в последниот редослед. Најпрво се одржуваат училишни надпревари во сите училишта, а потоа тие ученици што се наградени продолжуваат на општински надпревари. Наградените од општинските надпревари продолжуваат понатаму да се надпреваруваат на регионални надпревари, а после одржување на регионалните надпревари се одржува еден државен надпревар за цела Република Македонија. Ние може да се пофалиме дека имаме доста наградени ученици на државни надпревари, а лани имавме од основното училиште Тошо Велков Пепето наградена ученичка и на Олимпијадата, која што доаѓа како надпревар после државниот надпревар. Ние сме многу задоволни од интересот на учениците за надпреварите по математика. Нашата најголема цел е
да развиваме љубов и заинтересираност кон овој предмет. Согласно прописите течеше математичкото надпреварување денеска. Добрите познавачи на предметот, кој несомнено важи за еден од најтешките, лесно минаа низ задачите, равенките, математичките формули. Најдобрите од денешното надпреварување си обезбедуваат виза за државното надпреварување. Наставниците по математика со сигурност се очекуваат и надпреварувачи за на Олимпијадата. Античкиот театар во археолошкиот локалитет Стоби ќе добие нов лик. Реконструирани се сводовите и ѕидовите заедно со лежиштата за седишта. Нов лик ќе добие античкиот театар во археолошкиот локалитет Стоби. Стручни екипи во текот на минатата година работеа на конзервација и реставрација на источниот дел од гледалиштето. Реконструирани се сводовите и ѕидовите заедно со лежиштата за седишта. Од Министерството за култура велат дека со овие интервенции источната половина е подготвена за реконструкција на мермерните плочи за седење. Целосно е завршена конзервацијата на источниот дел од гледалиштето, така да веќе следи фазата на објавување на тендер за добивање на фирма која што ќе ги постави мермерните плочи. Исто така се е извршено и истражување на централниот коридор. Се планира да се започне со истражување на горниот дел од гледалиштето. Според програмата на Националната установа Стоби, оваа година е предвидена и реконструкција на останатиот дел од гледалиштето. Се планира санација на горниот дел. Од култура објаснуваат дека овој процес ќе трае подолго време поради сложеноста на работите. Неопходно е мермерните плочи да се извадат и однесат на конзервација, а потоа повторно да се вратат на своите места. Ќе направиме некоја динамика околу конзервација на другиот дел од гледалиштето, каде што имаме ние мермерни плочи, но поради долгото траење, како што кажа директорката, ќе треба тие да се извадат, да се направи конзервација и повторно да се врата. Така да има одредена динамика која што ќе ја следиме во овој нареден период, се со цел да и театарот се стави во целосна функција. Со источниот се разбира дел. Инаку од Министерството за култура велат дека годинава локалитетот Стоби ќе добие и нов простор за музејски поставки. Предвидена е реконструкција на објектот Стара железничка станица. Во него ќе работи кафетерија и лапидариум. Според Министерката за култура, ова ќе збогати туристичката презентација на археолошкиот локалитет. Тоа ќе придонесе и за зголемување на сопствените приходи на установата, додава Канчевска Милевска. Вчера во Битола се одржа националната конференција за промоција на локалните волонтерски стратегии за општините Битола, Кавадарци и Тетово. Таму беше колешката Миријана Мукајтова. Во организација на Младинскиот културен центар од Битола вчера во хотел Епинал во Битола се одржа национална конференција за промоција на локалните волонтерски стратегии за општините Битола, Тетово и Кавадарци. Конференцијата е дел од проектот Граѓаните во акција локални волонтерски стратегии имплементиран од Младинскиот културен центар Битола и партнерските организации Институтот за развој на заедницата Тетово и Советот за превенција против малолетничка деликвенција Кавадарци, а поддржан од амбасадата на Соединетите Американски држави во Република Македонија. Целта на конференцијата беше промоција на воспоставениот институционален механизам, подготовка на локални стратешки документи на партиципативен начин преку соработка на локалните самоуправи со граѓаните, граѓанските организации и јавните институции како засегнати страни. Стратегиите се усвоени од страна на советите на трите пилот општини Битола, Тетово и Кавадарци во периодот од јануари-февруари 2015 година. Се очекува тие да бидат основа за стимулирање на волонтерски активности на локално ниво и поддршка на волонтерските организации да действуваат како посредници помеѓу граѓаните, волонтери и можностите за волонтирање во локалните заедници. Локалните волонтерски стратегии во трите пилот општини
кои ќе им помогнат на локалните власти по напорите за социјален и економски развој на нивната локална заедница и ќе придонесат за одржлив развој на волонтерството. Клучна насока во стратегијата за развој на волонтерството во општина Битола е посветување на посебно внимание на средношколците и студентите како возрастна група која пројавува најголем интерес за волонтирање и која доколку во оваа фаза се активира волонтерството, голема е веројатноста дека ќе го практикува волонтерството и во другите фази од животот, смета Виолета Налевска, советник за економски развој во општина Битола. Од стратегијата за развој на волонтерството во општина Кавадарци, Петре Мркев од Советот за превентива против малолетничка деликвенција извои дека од големо значење е формирањето на локалниот волонтерски центар, чија основна задача ќе биде прибирање и ажурирање на податоци за тековно заинтересираните волонтери и слободни волонтерски позиции во сите институции и организации во општина Кавадарци. Мркев во целните групи кои може да волонтираат, освен младите и невработени, ги потенцира пензионерите, вработени, искусни и стручни лица во различни области, кои можат со своето искуство многу да помогнат. Јелена Петреска од Институтот за развој на заедницата од Тетова откри дека волонтерството во Тетова нема традиција и не го разбираат. Поглавно се смета дека се волонтира само да се добие работа и доколку тоа не се оствари, значи дека само се губи време. Новата стратегија за развој на волонтерството треба да ја подигне свеста за волонтеризмот и да се зголи информираноста. Нивна намера е ангажирање на службени за работа со волонтери и отворање на канцеларија на волонтери во рамките на локалната заедница. Вчерашната конференција во Битола даде можност за поставување на прашања, особено во делот на новиот закон за волонтерство кој стапи на сила од 12 февруари и новите казнени мерки за прекршителите, но и можност да се слушнат позитивни искуства на волонтерите. Синоќа во галеријата на Домот на културата Иван Мазов Климе во Кавадарци беше отворена 6-та поред заедничка изложба на Сдруженијето на уметници од Виница. Обединети во Сдруженијето на уметници од Виница, ликовните уметници Дарко Богданов, Катица Алексова, Миливој Симеонов, Дејан Спасов, Гордана Вренцовска, Иво Пецов, Сонја Димитрова и талентираната студентка на Националната ликовна академија во Софија, Маријана Иванова, минатата година во септември ја отворија 6-та поред заедничка изложба во новата галерија Венеција во Виница. Ова нивна годишна изложба синоќа имаше можност да ја види и кавадаречката културна јавност со постановката во галеријата на Домот на културата Иван Масов Климе. Богатиот стилски израз на овие автори нуди повеќе миксови од ликовни решенија, експресивната експлозивност со примеси на надреализам во стриповските решенија на Дарко Богданов, структурализмот и едноставноста со топлина во колоритот во прикажувањето на мртвата природа на Катица Алексова, динамичноста на робусните форми со тоналитетот на колоритноста во сликите на Миливој Симеонов, едноставноста и нежноста во прикажувањето на мотивот кај Дејан Спасов, интимистичките моменти во чиста визија во серијата фотографии со тематска концепција Човек остров на Гордана Вренцовска, силината на контрастот во композициите во делата на серијалот Акрил на хартија, Затишје пред бура на Иво Пецов и иновативноста и перфектноста во владењето со материјалите до изведба на идејата како финален производ карактеристичен за Сонја Димитрова. Како гости на оваа годишна изложба Маријана Иванова се представи со плакат. Овие уметници преку своите дела праќаат драгоцени пораки за неуништивиот свет на духовната убавина, рече на отворањето на изложбата Билјана Галабова, историчар на уметноста. За неа секој ликовен уметник го краси индивидуална црта, како во смисла на техниката со која работи, така и во смисла на ликовниот јазик со кој се изразува. Во однос на техниката, застапени си графиката, сликарството, дизајнот, керамиката, текстилот, стрипот. Во однос на ликовниот јазик, индивидуализмот пак зависи од што е инспириран уметниковиот креативен чин, дали мотивот е резултат на одредено визуелно доживување или фантазија на самиот автор, рече Билјана Галабова. Вчера во Домот на културата Мирка Гинова во Демиркапија беше отворена изложба на ликовниот уметник Горан Јованов.
Потврда за уметничките квалитети на делата на ликовниот уметник Горан Јованов се бројните награди како признанието за графика на 13-та меѓународна изложба на мала графика во Лож, Полска, признанието за графика на 8-миот поред светски фестивал на графиката во Шемелиер, Франција, откупната награда за графика на 3-тиот Кијанг интернационален принт фестивал во Кина и наградата за графика Димче Николов на 56-та годишна изложба на Друштвото на ликовните уметници на Македонија е причина повеќе да се посети изложбата на овој млад, исклучително талентиран графичар која вчера беше отворена во Домот на културата Мирка Гинова во Демиркапија. Следејќи го својот уметнички импулс, Горан Јованов останува доследен на ликовниот израз кој рефлектира со силен изразен лирски сензибилитет како метафоричен и поетски однос кон апстрактната форма на сликата и трансцендентноста на човековата суштина. Следствено на тоа, во неговите дела централно место заземаат интимните, изолирани, меланхолични уметнички светови, наталожени до обременетост, записи од минатото со крајна тенденција за предизвикување контемплативност на ниво на духовност и изразување на внатрешните искуства, емоции и содржини, ке напише за уметноста на Горан Јованов Маја Чанкуловска-Михајловска. На крајот од вестите прогноза за времето. Времето утре ќе биде променливо облачно со сончеви периоди, ќе дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец, максимална дневна температура до 15 степени. Со информацијата за времето го завршуваме саботното издание на вестите. Имајте пријатни мигови со нашата програма.